Согласно прогнозите од Управата за хидрометеоролошки работи, следува период на променливо облачно време со врнежи од дожд, грмежи и услови за појава на град. Заради тоа од Центарот за управување со кризи апелираат до граѓаните да бидат внимателни кога престојуваат во природа. ЦУК апелира на внимателност граѓаните да ја имаат предвид временската прогноза при престој во природа и да се засолнат при периодите на нагли метеоролошки нестабилности во наредните неколку денови, а по локалните пообилни врнежи на терен да внимаваат на порујте, да не се движат блиску до коритата на реки, покрај суводолици, во длабоки и стрмни долови и секако во оваа прилика потсетуваме дека треба да бидат исчистени каналите од отпадоци, бидејќи насобраните отпадоци при порој на вода често создаваат брани и запречување на каналите и тоа доведува до излевање на водата од коритата и поплавување на околината на такви места. Сите итни случаи да се пријават на единствениот повикувачки број за итни случаи 112, особено кога граѓаните имаат животозагрозувачки ситуации, стои во соопштението од Центарот за управување со кризи. Во меѓувреме, Регионалниот центар во Штип ја пренесува информацијата од Територијалната противпожарна единица Берово дека во изминатото деноноќе од 12:40 до 13:15 часот со еден пожарникар и едно возило интервенирале на запалена ниска вегетација во реонот на село Бодинарци. Центарот за управување со кризи информира дека во изминатото деноноќе имало вкупно 1513 повици на единствениот повикувачки број за итни случаи 112, од кои што реални биле 63,52%, а 36,48% биле за други потреби на граѓаните што не биле итни. Кон полицијата биле упатени 64,66%, кон итната медицинска помош 29,72%, а кон пожарникарите 3,21% од реалните повици кон 112.